Добар ден. Дневник на регионалната телевизија О2. Во него ќе гледате. Утро во искршена двојазичната табла пред фондот на пензиското инвалидското осигурување на Македонија во Охрид. Промоција на Охрид во Москва. Бакрачевски и Спасевски на општински трошок прават екскурзии низ Европа, обвинуваат од општинската организација на СДСМ. Експресна реакција од општина Охрид, она што го нарекувате екскурзија, е работна посета на Руската Федерација. Земјоделците очекуваат до исплатата на субвенциите да почне во наредните 2 до 3 дена. Кривична пријава за Струженец поради бесправно градење и узурпација на недвижност. Наставници од Стручното училиште од Истанбул во посета на Обштинскиот електромашински училишен центар Светина Омохридски. Во дневников избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со настаните кои го одбележаа денешниот ден, вторник, 28 март. Искршена двојазичната табла пред филијалата на Пион во Охрид. Кој ја постави и зошто? Охрид се промовира и во Москва. За убавините на Охрид ке слушнат руски туроператори, туристички агенции, медиуми. Од музеј во Берлин украден златник вреден милион долари. Утро во околу 9 часот била искршена двојазичната табла пред филијалата на фондот на пензиското инвалидското осигурување на Македонија во Охрид. Екипи на СВР Охрид веднаш излегле на терен и веќе имаат информации за можниот сторител. Портпаролот Стефан Димовски ги демантираше информациите дека имало нарушување на јавниот ред и мир. Искршена двојазичната табла пред филијалата на фондот на пензиското инвалидското осигурување на Македонија во Охрид. Како што информираше портпаролот на секторот за внатрешни работи од Охрид Стефан Димовски, оштетувањето на таблата било извршено утро во околу 9 часот, а било пријавено телефонски од страна на вработените во институцијата. Веднаш по добивањето на информацијата, пристапено е кон информирање на јавниот обвинител, при што по негови насоки на местото на настанот извршен е увид и разговор со вработените. Димовски напомена дека во моментов СВР Охрид има одредени информации за можниот сторител и се преземаат понатамошни мерки со цел за окружување на овој настан. Морам да напоменам дека не се случени никакви нарушувања на јавниот ред и мир или тепачки во пресред на извршеното оштетување ова утро. Од Охридската полиција потенцира дека сите понатамошни активности ќе се одвиваат во координација со јавниот обвинител. Неофицијално дознаваме дека таблата била поставена синоќа во доцните вечерни часови. Делегација на Обштина Охрид, предводена од градоначалникот Никола Бакрачевски, во соработка со Амбасадата на Република Македонија во Москва, деновиве вршат промоција на Охрид во Москва. Главната промоција ќе се одржи утре, кога охридските убавини и обележија ќе бидат промовирани пред туроператори и туристички агенции, медиуми, представници на Руската асоциација на туроператори и Федералната агенција за туризам. Во рамки на активностите за промовирање на Охрид како атрактивна туристичка дестинација, користејќи ги формите и облиците за унапредување и одржлив развој на туризмот, по примерот на Виена, Прага и Страсбург, утре во хотелот Голден Ринг во Москва, делегација на Општина Охрид, предводена од градоначалникот Никола Бакрачевски, во соработка со Амбасадата на Република Македонија во Москва, ќе одржи промотивен настан, каде пред 50-на представници од туристичкиот сектор во Русија, туроператори, туристички агенции, медиуми, представници на Руската асоциација на туроператори и Федералната агенција за туризам, преку видеопрезентации, ќе биде презентирана туристичката понуда на Охрид. Преку ваквата промоција на туристичките потенцијали, природните и културните знаменитости со кои што располага Охрид, се овозможува остварување со работка со руските туристички работници за поголема застапеност на Охрид на рускиот туристички пазар. Додека Обштинската администрација секојдневно трпи закани и уцени и е присилена да излегува на протести во одбрана на криминалите на раководството на ВМРО-ДПМНЕ, градоначалникот Никола Бакрачевски, секретарот Димитар Спасевски и нивните блиски соработници од обштинските сектори на обштински трошок прават екскурзии низ Европа, се вели во соопштението на Обштинската организација на СДСМ. Во продолжениот СДСМ додаваат.
Поведени од примерот на нивниот лидер Груевски, првите луѓе на општина Охрид заминуваат од државата, а ги приселуваат вработените секојдневно да излегуваат на протести, лажејќи ги за некакви платформи и федерализации. Ваквото дрско и самоволно однесување на Бакрачески и соработниците уште еднаш докажува дека тие немаат нити минимум грижа за потребите на граѓаните, туку единствено гледаат како да искористат што поголем личен бенефит за кратко време кој што им преостава станува како локална власт. По промените на централната власт, наскоро следуваат промени и на локално ниво. Охрид ќе добие одговорна локална власт која што нема да ги малтретира и понижува граѓаните, туку ќе работи исклучиво во нивен интерес, се вели во соопштението од Обштинската организација на СДСМ. Беспредметните патувања на општински трошок се ваш заштитен знак и за среќа на охриѓани тие се веќе минато. Новото раководство на локалната самуправа посветено и домакински работи за подобрување на секојдневното живење на граѓаните и промоција на Охрид како светски позната топ туристичка дестинација, се вели во реакцијата од Општина Охрид. Во продолжение од локалната додаваат. Она што вие го нарекувате екскурзија, всушност е работна посета на Руската Федерација, каде градоначалникот Никола Бакрачевски во Москва ќе го промовира Охрид пред туроператорите, туристичките агенции и туристичките работници, од каде што резултати се очекуваат уште од оваа туристичка сезона. Од самиот момент на превземање на локалната власт, градоначалникот Бакрачевски воведе нови методи во промоција на туристичката понуда на Охрид. Она што вие уште тогаш го критикувавте, денеска вродува со плод, зашто сведочи и перманентното зголемување на реализирани ноќевања од странски домашни гости. Позиционирањето на туристичката понуда на Охрид на светската туристичка мапа повеќе не е мит, сега тоа е реалност, се вели во реакцијата од Општина Охрид, а во продолжение од локалната додаваат. Што се однесува на патувањето на секретарот на Општина Охрид Димитар Спасески, тоа се реализира на покана и на трошок од Стејт департментот на Соединетите Американски држави. Немање слух за проблемите на градот, присилување и оценување на вработените се дел од горкото минато на Охрид. Минатото, кое што градот го доведе на работна екзистенција. Минато, кое сите охриѓани сакаат што поскоро да го избришат од своето сеќавање. Додаваат во реакцијата од Оделението за односи со јавност при локалната самоуправа. Центарот за развој на Југозападниот Плански регион реализираше неколку проекти кои имаа за цел поддршка на бизнис секторот во овој регион. Проектите, како што нагласи раководителката на Центарот за развој на Југозападниот Плански регион Мирјана Лозановска, веќе даваат видливи резултати. Направени се повеќе стратешки документи за поддршка на бизнис секторот во Југозападниот Плански регион кои даваат видливи резултати. Меѓу нив, како што вели раководителката на Центарот за развој на Југозападниот Плански регион Мирјана Лозановска, позначени се проектот за комуникацијска стратегија, водичот за инвестирање во Југозападниот Плански регион со мапа на слободни економски зони и програмата за поддршка и развој на мали и средни предпријатија со акциски план. Исто така, значи информативни средби одржувавме со бизнис секторот, на кој што ги запознававме за можности за финансирање на бизнис секторот преку домашни и странски донации. Тука особено би истакнала значи Хоризонт 2020 програмата. Тука постои еден инструмент за поддршка на мали и средни предпријатија. Исто така фондот за иновации, банки со поволни кредити за бизнис секторот, значи сето тоа беше презентирано пред бизнис секторот од целиот регион на повеќе локации и тоа беше дел од активностите. Исто така, во рамки на овој проект за поддршка на бизнис секторот изготвена е стратегија за иновации Android GIS апликација, како интерактивна веб страна со наслов «Инвестирајте во Југозападна Македонија». Значи, разновидни повеќе продукти сите се во насока на поддршка и развој на приватниот сектор, се со цел да се подобри економскиот раст во рамки на регионот и со тоа да се подобри и квалитетот на живот на граѓаните во регионот. Инаку сите овие проекти се дел од еден поголем проект наречен иновативни решенија за подобар пристап до услуги на локално ниво и формирање на бизнис центар во рамките на Центарот за развој за поддршка и развој на бизнис секторот. Проектот започна да се реализира во ноември 2014 година, меѓутоа се водат преговори за негово продолжување до крајот на оваа година.
Земјоделците очекуваат до исплатата на субвенциите да почне во наредните 2 до 3 дена. Од платежната агенција добили информација дека налозите веќе се подпишуваат и се префрлаат во Министерството за финансии. Земјоделците можат да бидат спокојни. Од платежната агенција најавуваа дека до исплатата на субвенциите ќе се изврши за 2 до 3 дена. Од платежната агенција добила информација дека налозите веќе се подпишуваат и се префрлаат во Министерството за финансии. Од Министерството за земјоделство пак велат дека се обезбедени 100 милиони евра за субвенции во 2017 година, но поради различното толкување на изборниот законник по последните парламентарни избори дојде до пречки во нивното исплаќање. Не е исклучено дело средствата да легнат на сметките уште денеска. Информирани сме дека пари има и дека процесот на исплата е почнат, изјави председателот на Федерацијата на фармери на Република Македонија Никола Стаменов. Ние како федерација со напорите кои ги направивме и со комуникацијата која имаме секојдневна и средбите кои ги имаме, сме убедени дека бидејќи имаме, кажано е дека пари за субвенции некаде околу 100 милиона евра се обезбедени и нема да представи никаков проблем истите да отпочнат овие 2-3 дена да конечно да се исплакат. Од Министерството за финансии информираа дека во моментов земјоделците ја добиваат финансиската поддршка за производствената година, односно за 2016 година треба да се исплатат најдоцна до 30 јуни 2017 година. Поради различните изјави и толкувања во јавноста за исплатата на земјоделските субвенции, Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство информира дека во календарската 2014 година на сметките на земјоделците се префрлени 6,4 милиарди денари или 98,88% од планираните средства. Од програмата за 2015 година се исплатени 6,3 милиарди денари или 97,26%, а лани се реализирани 5,5 милиарди денари, што е 97,83% од обезбедените средства согласно програмата за финансиска поддршка на земјоделството за 2016. Информираат од Министерството за земјоделство. Задоцнувањето во исплатата се должи на фактот што се воведуваат одредени дополнителни мерки кои што произлегуваат од нарушувањето на пазарот на земјоделските производи со цел да им се излезе во пресрет на производителите за покривање на нивните загуби. Поради постоење основи на сомнение за сторено казнено дело бесправно градење и узурпација на недвижност, криминалистичката полиција од Струга поднесе кривична пријава против 52-годишниот ШО од Струга. По примена пријава од граѓани, извршен е инспекцијски надзор од градежна инспекција при Општина Струга. Притоа утврдено е дека пријавениот ШО како инвеститор на земјиште собственост на станарите без одобрение за градба започнал колективна станбена зграда со димензии 2,3 по 1,3 метри, лоцирана на улицата Маркс Енгелс во Струга. Поради констатирани незаконитости, Обштинската градежна инспекција од Струга донесла решение и заклучок за отстранување на градбата. Наставници од Стручно училиште од Истанбул во посета на Обштинскиот електромашински училишен центар Свети Наум Охридски. Посетата беше искористена да се разменат знаења и искуства за извршување на практични задачи, засновани на повеќе годишна работа на наставниците од областа на современите технологии. Гостите од Истанбул имаа можност да ги разгледаат и културно-историските знаменитости и природните убавини на Охрид. Наставници од Средното стручно училиште од Байрам Паша, Истанбул, предводени од директорот Денис Мутлуд Гулер, беа во тридневна посета на Обштинскиот електромашински училишен центар Свети Наум Охридски. Оваа соработка трае неколку години како партнер училишта во рамките на меѓународниот проект Балкан Јуниор, кој настана како идеја да се поврзат училиштата со слични структури од различни држави на Балканот. Посетата беше искористена да се разменат знаења и искуства за извршување
на практични задачи засновани на повеќе годишна работа на наставниците од областа на современите технологии, кои што се потребни на пазарот на трудот, електротехника, машинство, информатика и автоматика. Двете училишта ја искористија средбата за подготовки за подобро представување на престојниот петти меѓународен натпревар Балкан Јуниор, кој оваа година ќе се одржи во периодот од 11 до 14 мај во Тешањ, Босна и Херцеговина, на кој што се планира да учествуваат околу 50 ученици, ментори и директори на средни училишта од 8 земји од Балканот: Србија, Словенија, Турција, Хрватска, Босна и Херцеговина, Црна Гора, Романија и Македонија. Гостите од Истанбул имаа можност да ги разгледаат и културно-историските знаменитости и природните убавини на Охрид. Средношколците од Обштинското угостителско туристичко училиште Ванчо Питошевски се информира за војничката професија. Во Обштинското угостителско туристичко училиште Ванчо Питошевски одржана интерактивна работилница во рамките на проектот «Популаризација на воениот позив за служба во Армијата на Република Македонија» во Организација на Министерството за одбрана и Армијата на Република Македонија. Тимот составен од професионалци од Министерството за одбрана, припадници на армијата, детално ги информираа средношколците за условите за прием во служба на Армијата на Република Македонија, нивните обврски и придобивки. Основна цел на проектот е запознавање на младите со војничката професија, служење доброволен рок, пријавување на огласите за професионални војници и за офицери во Армијата на Република Македонија. Охридските теквондисти од клубот Хваранг Фист викендов учествува на четвртиот меѓународен теквондо турнир Скопје Опен 2017, од каде се вратија со 11 одличија. Викендов во Скопје со поддршка на Македонскиот Олимписки комитет, Агенцијата за млади и спорт и градот Скопје, а во организација на теквондо клубот Бутел се одржа четвртиот меѓународен теквондо турнир Скопје Опен 2017, најголем од овој вид во Република Македонија. Учество зедоа повеќе од 400 надпреварувачи од клубови од Албанија, Македонија, Косово, Србија, Хрватска, Босна и Херцеговина и Бугарија. Теквондо клубот Хваранг Фист од Охрид како член на Македонската теквондо федерација учествуваше со 12 свои надпреварувачи и овој пат успехот не изостана како и на претходните неколку турнири оваа година. Под водство на инструкторот Ацо Јосифовски четврти дан и тренерот Ангела Јовческа втори дан на турнирот се представија надпреварувачите Василија Јовчески, Христијан Митрески, Јован и Тамара Ристески, Дамјан Карадаковски, Мија Спироска, Тамара Велјановска, Филип Јосифовски, Александар Јовановски, Миле Климовски, Филип Трифуновски и Мартина Јосифовска. Златни медали освоија Дамјан Карадаковски, Филип Трифуновски и Мартина Јосифовска, додека сребрени медали освоија Христијан, Јован, Филип, Александар, Миле и Тамара, а со бронза се закитија Мија и Василија, секој во својата категорија. Финалната борба во категорија деца до 41 килограм беше помеѓу двајца членови Дамјан и Јован, а едни од најатрактивните борби беа финалните борби на нашите Филип Јосифовски и Филип Трифуновски, велат од клубот. Професорите по физичко и здравствено образование и спорт и спортски активности од основните и средните училишта на град Охрид од 23. до 26. овој месец на покана на представници на Факултетот за спорт од Лјубљана и директорот на Втора основна школа од Целје присуствува на семинар за унапредување и соработка на двете земји во областа на организирање на наставата и можности за имплементирање на нови форми и методи за подобра реализација на часовите по физичко и здравствено образование и спорт и спортски активности.
При посетата професорите имаа можност да видат со какви ресурси располага факултетот за спорт и како успева факултетот покрај професионалните тренери и федерации преку системот на образование да помогне во продуцирање на врвни спортисти од разни индивидуални и колективни спортови во Словенија, кои можат да се пофалат дека со оглед на бројот на жители одлично котираат во европски и светски рамки. Беше посетено и основното училиште Втора основна школа во Целје, каде беа разменети искуства за планирање и подобрување на часовите по физичко и здравствено образование, како и идеи за соработка со другите предмети за подобра реализација на истите. Покрај формалниот дел, односно посетите на овие две образовни институции, им беше организирана факултативен разглед на културните знаменитости на Лјубљана и Целје. За исклучително краткиот престој, поминати 1200 километри од страна на домакините, на гостите од Македонија им беше организирано незаборавно искуство да присуствуваат на Крајинска гора Планица на светскиот куп во скијачки летови, со што беше максимално исполнета оваа кратка, но плонна посета на Словенија. Од Сојузот за училишен спорт им испраќаат јавна благодарност на нивните домакини од Словенија со надеж дека ваквите средби ќе продолжат во насока на продлабочување на соработката. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Останете на програмата на О2 телевизија.